Инспекторатот за труд во Брисел открил шема за измами со социјални бенефиции пренасочени кон Бугарија, објавија локалните медиуми. Се истакнува дека за случајот вчера биле приведени 17 осумничени, а штетата на буџетот се проценува на 1,5 милиони евра, пренесе БТА. Претреси беа извршени во Брисел, Антверпен и други градови. Инспекторите пронашле 15.000 евра во кеш. Во сообщението се прецизира дека измамата била извршена со кражба на идентитет и се однесувала на исплата на паричен доместок за невработени. Се тврди дека дел од средствата биле насочени на банкарски сметки во Бугарија или биле инвестирани во недвижен имот во Бугарија. Белгиската полиција нареди замрзнување на 105 банкарски сметки во Белгија и побара слични действија од бугарска страна.